Македонското земјоделство треба да претрпи сериозни промени, како во поглед на културите кои традиционално се садат на ова поднебје, така и во поглед на мерките кои се превземаат при одгледување на истите. Агрономите советуваат дека има голем потенцијал за одгледување нови култури, особено органски, кои можат да успеат и добро да се продадат, затоа што за нив има интерес на странските пазари. Но мора да се промени целиот пристап кон производството, особено оној на отворено, бидејќи климатските промени не дозволуваат да успеваат како порано културите кои што се типични за овој регион. За жал, морам да кажам, овие ликовити билки сакаат и посебна нега, значи посебно заливање, меѓутоа климатските услови се веќе на некој начин, како да кажем, пореметени, тоа што има висока температура, падавини има се помалку или падавините не се правилно распоредени, и затоа ние мораме овој насад во идно време да го заштитиме со заштитни мрежи, да му поставиме капка по капка, најсовремен начин на заливање, со тоа што приносот, нели, очекуваме да се зголеми, затоа што валежите се се помалку. Како одговор на глобалните промени, но и потребите кои што ги диктираат пазарите, Средното училиште „Димитар Влахов“ почна со спроведување на проект за одгледување на органски растенија, односно зачински и лековити билки.